Денеска православната црква ги празнува светиот апостол Андреј Првоповикан и светиот Фрументи просветител на Абисинија. Светиот апостол Андреј Првоповикан, син на Јона и брат на Петар, роден од Витсаида и рибар по занимање. Прво бил ученик на светиот Јован Крстител, но кога свети Јован покажал со прстот кон Господа Исуса велејки, еве го јагнето Божјо, тогаш светиот Андреј го оставил својот прв учител и тргнал по Исуса. Потоа Андреј го привел и својот брат Петар кон Господа. Послегувањето на светиот дух на овој прв апостол Христов му се паднало да го проповеде Евангелието во Византија и во Тракија, потоа во Дунавските земји, па во Русија и околу Црно море и најпосле во Епир Грција и на Пелопонес каде што и пострадал. Во Византија го поставил првиот епископ во лицето на светиот Стахи, во Киев поставил крст на височина и му прорекол светла христијанска иднина на рускиот народ. По Тракија, Епир, Грција и Пелопонес привел мноштво народ во верата и им поставил епископи и свештеници. Во градот Патрас направил многу чуда со Христовото име и многу придобил за Господа, помеѓу кои били и братот и жената на царскиот наместник Егеат. Егеат се разлутил, па заради тоа го ставил светиот Андреј на маки и потоа го распнал на крст. Додека бил жив апостолот на крстот, им кажувал полезни поуки на христијаните, кои се собрале околу неговиот крст. Народот сакал да го симне од крстот, но тој не дозволил. Најпосле апостолот почнал да се моли на Бога и притоа некоја необична светлина го осветлила целиот. Тоа осветлување траело половина час и кога исчезнало апостолот ја предал својата света душа на Бога. Така го завршил својот земен век првоповиканиот апостол кој прв од 12-те големи апостоли го познал Господа и тргнал по него. Светиот Андреј за својот Господ пострадал во 62-та година. Неговите мошти биле пренесени во Цариград. Подоцна неговата глава била пренесена во Рим, а едната рака во Москва. Светиот Фрументи просветител на Абисинија. За време на царот Константин Велики, за Индија патувал некој учен човек од Тир, по име Меропи. Тој со себе носел двајца млади христијани, браќата Едисе и Фрументи. На тој пат лагјата им се разбила од бурата на брегот на Абисинија и дивите абисинци ги истепале сите луѓе од лагјата, освен овие двајца браќа Едиси и Фрументи. Во Абисинија тие проживеале неколку години и успеале да влезат во дворската служба кај царот. Фрументи почнал да ја проповеда христијанската вера, но внимателно и се уверил дека земиштето за таквата проповед е подготвено и плодно. Тогаш двајцата браќа седнале во лагјата и тргнале, и тоа е Деси во Тир кај своите родители, а Фрументи во Александрија кај патриархот светиот Атанаси Велики. Фрументи му ја изложил на патриархот за стојбата во Абисинија и побарал пастири за новообратените во верата. Светиот Атанаси го ракоположил Фрументија за епископ. Светиот Фрументи се вратил во Абисинија каде што со својата ревност и чудата успеал за време на својот живот да ги преобрати сите жители на Абисинија во христијанската вера. Овој голем пастир на Христовото стадо и просветител на Абисинија мирно завршил во 370-та година
и се преселил во царството на својот Господ.